Согласно измените во Законот за матична евиденција, од денес 409 лица без никакви лични документи, така наречени фантоми, од денес се вклучени во реалниот живот. Сите тие добија извод од матичната книга на родените. На овие наши граѓани им овозможивме да си ги остварат своите животни права, а пред се правата за социјална и здравствена заштита. Последна деценија им овозможивме да си го остварат правото на заштита на нивното здравје преку нивно здравствено осигурување, децата да посетуваат редовна настава и да добиваат свидетелства за завршено образование. Досега овие луѓе беа надвор од пазарот на трудот, сега им овозможивме да се вработат, да отвораат и да регистрираат свои сопствени фирми. Со нивното евидентирање во матичните книги им отворивме можност да ги користат сите бенефиции кои им ги нуди Уставот и законите на Република Северна Македонија. Според министерот за правда Кренар Лога, измените на Законот за матична евиденција за државата е голем успех. Нула неевидентирани лица. Прво место во Европа и второ во светот, кој го решаваме проблемот со неевидентираните. Овие лица повеќе нема да бидат маргинализирани, дискриминирани, лишени од пристапот до здравствена и социјална заштита, образование и пристап до правда. Извод од матична книга на родените денес добија 409 лица, а до крајот на годината него ќе го имаат уште 117 лица. Практично сите 526 кои се пријавили. Премиерот Ковачевски ги повика сите граѓански организации да помогнат сите останати неевидентирани да се пријават. Затоа ги охрабрувам граѓанските организации да помогнат и лицата неевидентирани во матичната книга, доколку постојат и други кои досега не се охрабриле да го сторат тоа, што е можно најбрзо да се јават во матичните одделенија во местото на живеење и да ја започнат постапката за нивно пријавување во матичните книги согласно амандманите на Законот за матична евиденција.